да ја задржаме темата од Валтер и Сарајево, така всушност и после мојот интерес за оваа тема. Мојот докторат се бави со Босна и Херцеговина, а многу, многу претходно, прв пат кога запознат некој од Сарајево, ми рече човекот дека од источно Сарајево, тој дечко, ми рече дека од источно Сарајево. Пире тоа, вопшто ништо не значеше, му реков, се едно дали се од источно, не запознат. Подоцна која се запознат, ми стана јасно дека оно што сакаше да ми окаже дека всушност е Србин од Босна и Херцеговина, и сакаше да ми го презентира својот етницитет преку местото на живење. И од таму почна делумно тоа, а делумно од престарацијата што сум од Кавадарци, па сите ме пишува дали пија многу. И оно зашто ти зборувам јас денес. Не, оно за што ќе зборам денес е за идентитетот на градот од една страна и идентитетот на граѓаните од друга страна и меѓусебното редефинирање на овие две категории. Нормално дека граѓаните го создаваат градот, меѓутоа оно што ми е мене многу поинтересно е како оно што е градот не дефинира нас. И тука мислам првенствено на не само на идентитетот, туку и на вредностите, на навиките, па дури и начинот на живење. Според некои статистики, повеќе од половина од светското население живее во градови во денешно време. Тоа е очекувано со оглед на процесот на индустриализација и процесот на миграција село град. Истовремено не губите ништо. Истовремено се случува и процесот на глобализација очигледно, кој од една страна создава флуидност на градот и на граѓаните и на популацијата, а од друга страна јавува, т.е. резултира во нови форми на национализам, кои се јавуваат делумно како реакција на глобализација. Е, сега, сето ово кога ќе оставиме заедно, очигледно е дека градот е многу постојано се менува. Со самото тоа идентитетот на граѓаните постојано се менува и се наметнуваат низ прашања кои се важни не само за антрополошки и етнолошки студии, туку се важни и за креирање на политики, ама нема да не влегуваме во тоа денес. Праша вчера Петерџи што се Скопјани, кои се Скопјани да ми дефинираат. И лесно било ова на времето да се одговори, во времето на Атина, кога тоа било град држава. Ако си внатре во зидините, си роден таму и си слободен граѓан и ти си Атине. Во Рим, ако си роден во Рим, ти си Римјан. И денес тоа е малку потешко. Што со оној човек кој живее во Куманово, да речеме, меѓутоа 10 од своите 16 будни часа ги поминува, и тука претерувам со 16, 16 будни часа ги поминува во Скопје, за тоа што тука работи. Дали е тој Скопјан? Што е тој? И што го прави, да речеме, сега Скопје го користам како пример, но ќе зборуваме за други примери, што го прави некој Скопјанец и која е разликата меѓу мене од Кавадарци или некој од Струмица или некој од Лескоец, да речеме, со некој од Скопје. И ова се некои од одговорите што ги добив. Скопјани се луѓе кои сваќаат како последниве години се губат вредностите и духот по кој Скопје е познато и пробуваат да го задржат. Луѓе кои живеат во Скопје се однесуваат согласно со духот и на градот и неговите пишани и непишани правила. Диалектот е твој локален одредник. Луѓе родени во Скопје се Скопјани. Скопјанец е секој кој Скопје го вика дома. Луѓеца кои имаат спомени тука, с дивот им запир од љубовта кон нивното Скопје која ќе слушнат за градот со големо г. И чувството што сам во себе го носиш за припадност на некое место е оно што те прави Скопјанка или од било кое друго место. Е, сега, среднуваме неколку димензии. Значи, дух на градот, правилно однесување, место на раѓање, диалект, спомени, чувство на припадност и така натаму. И некој правилно рече, што ако сум родена во воз, дали сум ја кондуктор? Ако веќе така го одредуваме на оној стариот начин. И ова е една од димензиите на која го дефинираме градот. Традиционалниот начин, внатре и надвор. Не знаеме кој е внатре, ама знаеме кој е надвор. И тука претежно се разликува по три, барем оно што ја го заклучувам, во однос на три точки. Едното е јазикот, диалектот или употребата на сленг. Прави Скопјани викаат све, не викаат се. Мајка ми живе во Кавадарци повеќе од 20 години.
И се уште е банджија за там, за тамошните, заради тоа што не е зборо кога далеч. Кои савите знаете на јагесен дијалект? Однесувањето. Велат дека можеш човекот да го извадиш од целото, ама ако не гаваш, не можеш паланката да ја извадиш од целото. И сега тука намерно ја користам разликата меѓу две. Не зборувам за село како географска одредница, туку зборувам за паланка како културолошка одредница. Значи, оние кои не се однесуваат во склад со одредени правила, кои никој не ги знае, се не се граѓани. И најпосле обликувањето, јас не сум од тука, ама сум слушнала дека дронци сакаат да носат тренерки, например. Во Индија одредени делови од земјата се обликуваат на еден начин, на друг начин, потоа можеш да одредиш или да дефинираш кој од каде. И сега интересно е што и покрај тоа што денес е градот е така флуиден, се што постои ова димензија, првата димензија, сега ќе зборам за втора. Првата димензија која е внатре над. Значи оние внатре во нашето Скопје, кој да е нашето Скопје? Се граѓани, не само Скопје, Нјујорк, и оние надвор не. И тука сакам да спомнам дека, иако генерализирам, не верувам дека постои едно Скопје, туку постојат илјадници Скопја, и не постои еден Нјујорк, постојат милиони Нјујорци, како и да е македонската множина. Тоа е се она како вие го интерпретирате, тоа што е. Е сега, втората димензија е по социокултуролошка линија, и тука се три различни аспекти. Еден е класната поделба, другиот е расна и етничка. Кога велам класна поделба, јасно, сега ви давам локални примери, ама ќе зборам и за светски за момент. Јасно, кога некој ќе ти каже дека живее на водно, веќе постои предпоставка кој е каде припаѓа тој во класната некоја поделба, во некоја класна поделба на општество. Кога некој ќе каже дека живее во шутка, нормално предпоставуваш нормално. Предпоставуваш нешто за неговиот класен статус. Лично и ова е слика од Јоханесбург, две слики од Јоханесбург. Значи, во истиот град имаме ваква дискрепанца. Ова е јужниот дел, каде што имаме шенти там, кои се познати, препознатливи за Индија, меѓутоа ги има и на други места, каде што гостината некој вела дека е одлика на сиромаштијата и небогатството, значи оние кои имаат доволно не би живееле во густо населен простор, иако мехете не исклучат нормално. Тука гледаме сиромаштија, гледаме згужвано што би се рекло, и јасно е кој кого очекуваме да кога среќаваме некој ќе ни рече дека јужните suburbs, јужните предградија на Јоханесбург. Очекуваме одредени работи за неговиот класен статус. Слично е со оние кои живеат во северот на Јоханесбург, каде што живеат елитата, се предпоставува дека живеат побогати луѓе. Расна поделба. Ова во Македонија нема да може да го објаснуваме. Меѓутоа во светски рамки, ова е мапа од Нью Орлеанс после Катрина, после ураганот Катрина. Оние што следаа и светски медиуми во тоа време, сигурно приметале дека најголемиот број, најголемиот дел од оние кои беа погодени од ураганот, беа афроамериканци. Не само во Нью Орлеанс, ова исто го имаме и во Нью Йорк, и некој ќе рече дека е најметрополитскиот град, слично и со Лондон, каде се ствара концентрација по региони, да речеме Квинс во Нью Йорк, во Нью Орлеанс, делот близко до обалата, се ствара концентрација каде одредена раса, да речеме, се труди да ги задржи врските и да формира малска заедница, да речеме. Не малска, малко по-голема од мала, ама малска заедница, да ја наречеме. И тука, повторно, во Торонто, кога ќе речеш дека живееш на Кил енд Финч, предпоставката е, дури да не може да те видат, предпоставката е дека си афроамерикан. Или ако живееш во Марка, нека си азија. Нормално, ова е генерализација. Значи, има исклучоци, но мнозинството се труди да остане во својата заедница. И последната, она мене најинтересната, мислам дека најапликативна и во македонскиот случај, е етничката или поврзано со тоа религиозната поделба. На левата страна имаме Белфаст, каде постои физичка
подалба помеѓу протестантите и католиците со така наречениот ѕид на мирот. Се сега дискутабилно е колку може да е ѕид на мирот, ако веќе ги одвојува двете страни, дефинитивно не е ѕид на помирување. Од левата страна го имаме феноменот во Босна, наречен две училишта под еден покрив. Тоа се буквално две училишта кои имаат различни, кои користат, значи гледа иста зграда, меѓутоа имаат различни влезови, различна администрација и интересно, ученици од различен етницитет. Едните се бошњаци, другите се хрвати, во овој конкретен случај. Постојат, да речеме во Мостар, постојат училишта, каде барем во тоалетите постои некаква интеракција, оние што пушат, нели? Постои интеракција некаква. Меѓутоа тоа е единствениот простор каде што таму настанува интеракција помеѓу двата етницитети. И ова можеби не звучи толку алармантно ако вака само го презентира. Меѓутоа дури и Брчко, извинете ако Босна ми е примерот за кој најмногу знам во овој поглед, дури и Брчко кој се смета од меѓународната заедница за пример за соживот, постојат кафечи каде што изгледуваат Срби и постојат кафечи кои што изгледуваат Бошњаци. Кога отидов на интервју со некој, ми рече: "Не, тука јас сум Србин, ваму ќе седам." Што мене ми беше многу чудно, ама по кога ќе размислам, Скопје не е далеку од тоа. И сега ова подалба често се маркира на се покажува преку различни символи. Да речеме во Белфаст, има постојат така наречените улични фрески, каде што во зависност од тоа што го гледаш од зила знаеш каде си. Дури да не знаеш кои луѓе живеат таму, претпоставаш кои живеат таму. Значи тоа кажува нешто за идентитетот на тој дел од градот и за идентитетот согласно на граѓаните. И она што не се гледа таму е влез во Република Српска, значи еден од ентитетите во Босна, каде гледаме знаме на Република Српска, гледаме на кирилица, напишано добро дојдовте во Република Српска, она што не можете да видите, истото напишано на латиница и прешкртано. Маркирање на територијата. Е сега, зошто ви го кажам се тоа? Се тоа е ова убаво, ама важноста, тука произлегува важноста на јавните простори. Јас не би, денес би била, кога вие не би биле тука, или кога вие не би знаеле дека јас сум говорник, денес би била обична будала која да стана на сцена и нешто зборувам, никој не ја ферм. Интеракцијата на вас како публика и јас како говорник е она што мене ме прави говорник и вас се прави публика. И ова место, овој простор денес, пред вие да влезете тука, беше само место, е сега е простор. И тоа е она како се дефинира просторот. Значи не географски, не физички, туку антрополошки, каде што постои размена, постои интеракција помеѓу луѓето. Зошто го објаснувам ова? Од две причини. Прво, кога сите би живееле на воднови, кога сите би имале доволно, кога сите би имале одреден класен статус, не би ја правеле таа дистинција, сите би биле скопјани, да речеме, сите живеат на водно, се евари. Меѓутоа, седел дека не се појави оној другиот или оно што се нарекува во обштествените науки othering, седел дека не се појави оној другиот, спротивниот или различниот, не сваќаме што сме ние. Значи, како е ова важно? Идентитетот е не само перцепцијата на тоа што си ти, собствената перцепција на што си ти, и отсликување на перцепцијата на другите за себе. Од тој аспект, тој процес на othering, кој се случува единствено во јавниот простор, единствено каде што може да постои интеракција помеѓу различностите, е важен. Значи, важен е за затврстување на идентитетот. Ама оно што е уште поважно, е важен е заради тоа што токму од таму произлегуваат одредени, врска со градот, одредени урбанистички, одреден урбанистички активизам, кој, да речеме во Северна Америка, пример е Jane Jacobs Walk, каде жена не се слага со еден парк да биде претворен во автопат, почнува иницијатива која се претвора во нешто големо затоа што сите засегнати може да комуницираат и во, иако почнува ова од малечок парк, јавен простор, се шири до тие размери што автопатот после го поместуваат во друга насока. И сега овие Jane Jacobs Walk не би биле нешто толку посебно, кога би се случувала само во Торонто и Њујорк, таму каде што почнале. Туку оно што, зошто е важен јавниот простор, и тука зборувам глобалните медиуми, вклучувајќи го
значувајќи го интернетот, е што ваквиот граѓански активизам се шири и Jane Jacob Walks се случуваат секаде низ светот. Словенија има неодамна издадено прирачник. Словенија има издадено прирачник за граѓански активизм. За урбанистички цели. Поентата ми е дека преку тие јавни простори не само што се разликуваме, туку и се здружуваме. И на оваа позитивна нота ќе завршам за тоа. Хвала.